Акција. Добро беше. Ти да отвика дека не се вика, вика дека вика се вика вели. Минтери шоу. Минтери шоу. Се зборува дека во Русија има 15 тајни градови. Никој не знае како се викаат, каде се наоѓаат и кој живее во нив. Епа, како знаат дека има 15 тајни градови, ако не знаат како се викаат? Што? Акција. Дали сте знаеле дека пчелите можат да летат повисоко и од сланината Еверест? Тоа е бројка која што не можев да ја запамтам. Таа бројка е над 8000 метри, Филип, да знаеш за следен пат. Јупитер има многу силно магнетно поле. Доколку би биле на Јупитер, би тежеле 2,5 пати повеќе отколку на Земјата. Ќе си одам јас на месечината, таму сум полесен. Во 2009 година научниците откриле смрзната вода на месечината. Реков јас дека кидам на месечината и вода има. Постои град во Мексико кој се вика градот на питата. Супер. Минтери шоу. Гледајте. Леле. А чекај, види вчера од кај мене што се слика. Чекај, брат ме звони. Ала. Што? Зошто сте во мојата соба? Бе, гајле ми што се забавувате, излагајте. Излезете одма, не ви давам да сте кај мене во соба. Кажи им на твоите другари. Не! Како можевте ми го скршите котивчето? Тоа ми од баба ми. Ајде, чао. Што се случило? Влегле во мојата соба, донел другари дома. И? И сега се сите кај мене во соба и ми го скршија котивчето за накет. Парно. Да.
Леле. И мојот брат исто така. Минатата недела ми ја скрши таа чашата што ти ми ја даде за роден ден. Таа чаша ти ја скрши, ма таа беше само за тебе Ми направена. ја скрши исто со другарите беше. Дечки, јас такви проблеми си немам, бе. Како то немаш? Не се карате? Па не, воопшто не ни зборуваме. Се пишуваме на ливчиња, ни он мене не ме замара, ни јас него не го замара. И не те замара? Не, воопшто. Не Се вика баля, другари дома ти кршат накид? Тоа е добро. пробајте, дечки, баш е добро. Добра идеја. Михаил, дай смени канал. Ало? Ало, ме слушаш? Еј, Здраво. Што прави? ништо се шетав. Ајде идеме некаде. Ајде, сакаш во кино? Да, има некои добри Чекај. филмови. Сега ќе видим. Во е убав? Да, Чекај да ајде. видам во колку сати. Од 7 пишува. Да викнам Теодора? Ајде, ти се јавиш? Да. Ајде. Ало? Ало. Што правиш? Еве ништо се договаравме сега да идеме во кино. Сакаш да дојдеш? Сега мислев да се легнам, ако е подоцна може. Па да, подоцна е. Од колку? Од 7. Па ќе му речем на брат ми да ме разбуди. Добро, ме те молам, немај да задоцнеш. Добро, нема. Чао. Чао. Михаил? Михаил, треба да ме разбудиш. Каде е Теодора? Чекај сега ќе се јавам да видам кај е. Ќе го идеме филмот ради неј, за сега така прави. Пак не се јава. Ај пробај ти. Не дига. Што прави? Па добро, секогаш касно. Може се успала. Ми рече дека нема. Ми рече дека брат ќе ја разбуди. Сега што ќе влеземе на филмот без нејзи или ќе ја почекаме? Ајде ќе влеземе, што ќе заврши филмот, ние да ја почекаме, не знам. Да, и па ајде. Михаил! Доаѓај ваму! Михаил! Дали се знаеле дека солзите се составени од протеини, сол и хормони? Не сум го знаел тоа. Ај покажи ни како. Можеш да плачеш? Вкусно, не? Дали сте знаели дека првиот рецепт за плачинки бил пронајден во 15 век во една англиска книга? Она една мајките што ги имат дома готвач, Даде, готвач, кај што има рецепти. мислам дека е тоа. Готвач! Дали се знаеле дека во Русија има 100.000 реки? Тоа се многу или малку за една држава? Дали сте знаеле дека Јупитер е најголемата планета од сите планети во соларниот систем? И има многу сателити. Што е најдоброто нешто што можете да го ставите во пита? Знаете? Не знаеме. Па се разбира дека не знаете. Тоа се вашите заби. Ние ќе ја гристеме питата и тогаш се нашите заби. Дали сте знаеле дека во 1938 година најскапо се плаќале радиорекламите? Ова воопшто не сум го знаел. Ама благодарејќи на тебе го знам.
Внимание! Овие експерименти се вршат под стручен надзор на професионалци. Во нив се користени хемикалии кои може да му наштетат на човековото здравје. Користени се сите превентивни мерки за безбедност. Ве предупредуваме да не ги правите во домашни услови. Ајде бе, више рок сум закаснил. Што ако утнам 2 епизоди? Добар ден, драги гледачи. Денес ќе ви покажам еден експеримент. Тука имам сулфурова прав. Еве. Тука имам ваква железна волна. Таа може да се купи од зелено пазарче, така натаму. Сулфур има во земјоделски аптеки. Ако нема во една, прашите во друга, најверојатно ќе најдете на крај. Тука имам веќе измелен дел од таа железната волна. Таа се користи обично за чистење на садови. Сега имам тука клешта за да го држам овој клинец. Штраф се извинувам. Сега што ќе направам е, обично треба да се измери. За еден дел прав од железо или струганици од железо, во мојот случај, не знам, волна од железо, треба 1,5 дела сулфур. Бидејќи реакцијата додека се случува се креира многу голема температура и дел од сулфурот се губи во воздухот. Јас бидејќи вагата се уште не ми е стигната, само на око ќе истурам. Сега тука ставив од прилика се надевам 1,5 дел сулфур со 1 дел железо. Сега листот треба да го фатам ако може, фала. И сега треба да се измешаат. Ова тука сега јас го правам, бидејќи не се добро одвоени влакненцата од железната волна. Ракавици, иако се потребни тука, не се задолжителни, бидејќи најлош случај може само да се изгреба малку од железото, а тоа не е страшно. Значи, драги гледачи, тука имаме полудобро сомелено сулфур со железо. Еве од режија бегаат. Сега ќе земам ножица и малку ќе поткратам хартијата за да не го истурам, а да нема многу хартија за да гори, бидејќи ова ќе го палиме. Сега малку ќе објаснам реакцијата, само да исечам хартијата. Значи, тука имаме еден атом на сулфур и еден атом на железо. Тие се спојуваат и реагираат. Прават железен сулфид. Оваа реакција, исто како горењето, еве сега ќе ви покажам. Колку земам парче од железо, ова е чисто железо, само во тенки вакви. Како што можеби ќе можете да забележите, железото гори. Оваа реакција испушта нормално голема количина на топлина. Сега нешто што можеби знаете е дека сулфурот во периодниот систем на елементите е точно под кислородот. Значи има некои слични со кислородот својства. Например, може да оксидира метали, како например железо. Прави железен сулфид, како што ова прави железен оксид, ова прави железен сулфид. Железен сулфид е доста корисна хемикалија која може да се искористи за правење на водороден сулфид, причината која што јас ќе го користам. Сега, добар начин да се почне оваа реакција е да се загрее. Тука имаме еден пламен. Тука му додаваме кислород. Сега со клешта ќе го фатам штрафот, бидејќи не сакам да се изгорам. Тоа што летна искри не е ништо опасно, тоа е преостанато железо на штрафот од статичен електрицитет и такви други сили. Така. Обично оваа демонстрација се прави со стаклено стапче, не со железно, бидејќи, не знам, поефектно е, но работи со железно, јас стаклено стапче немам, бидејќи си ги искршив сите. Сега ова ќе оставам во мешавината на сулфур и железо, само уште малку да го загорам и
Ей, невидливата клупа. Ей, си седна на невидливата клупа. Може ја да седнем на тебе? Да. Здраво, дечки, што правите? Седиме на невидливата клупа. Може ја со вас? Да. Што правите тука седите на невидливата клупа? Да. Па ја ќе седнам. Седите на невидливата клупа? Да. И јас ке седнам. Ей, дечки, што правите? Седиме на невидливата клупа. А може јас? Да. Ей, дечки, што правите? Седиме на невидливата клупа. Може јас да седнам? Да. Дечки, што правите? Не, доста. Ајде, знам што ќе ми одговорите. Па вчера, знаете ли што се случи? Ја фарба. Дечки, со невидлива боја, без паника. Правите што ќе правите, ама боја си е боја. Пачењето помага подобро да гледате. Румен, 3, 4. Јаболките може да ве растанат повеќе од кафето. Интересно. Дали сте знаеле дека булвовите се единствени птици кои може да ја видат сината боја? Не може да ја видат? Знаете како се вика кравата што свири на инструмент? Инструментална крава? Не знаете? Музичар. Музичар. Колку букви има во азбуката? Има 8. А, З, Б, У, К, А, Т, А. Браво. Знаете зашто французите сакаат да јадат полжави? Не знам. Дека воопшто не сакаат брза храна. Пошто полжавите се бавни многу, ахаха. Дали сте знаеле дека стариот снежка се вика вода? Многу е чудно. Па да, чудно е, снегот кога се топи станува вода. Октоподот може да снесе 56.000 јајца одеднаш. Толку многу одеднаш. Вау! Здраво, Ника, што правиш? Здраво. Ништо, еве читам книга. Како се вика? Трите најверни другарки. Забавна е? Забавна е. Ќе одиме на училиште? Да, на училиште. Мене не ми се оди. Мораме. Ме касна оса. Што ти е, многу ли те боли? Добра ли си? Оса, во зима нема оси. Еве нема да зимаме, еве кај нас дојде, леле. Чекај сега, како да ти помогнеме? Добра ли си? Многу ме боли, многу ме вели, не можам да издржам. Чекај, ќе ти донесам вода. Да, може. Еве. Уфа. Добра ли си? Што ти е? Чекај, ќе ти донесам фластер. Леле, не можам да издржам. Денеска како ќе одам во училиште? Кај те боли? Еве тука. Ама тука нема ништо. Па ако да, не е видливо, ама мене многу ме боли. Побрзај, леле, вече. Ево. Каде? Тука. Сега подобро ти е? Не. А да викнеме брза помош? Може, добра идеја. Ало? Брза помош? Да, другарка ми ја боли многу раката, ја касна оса. Можете да дојдете брзо, ве молам. Алергична. Алергична се, Ника? Не е алергична. Улица Даме Груев, број 7. Ќе дојдете, ќе боцнете. Добро. Ве молам побрзо, итно е.
Ајде, чао. Ке дојдат сега, ке те боцнат. Што? Ке ме боцнат? Малце ке те боцнат, но одма ке ти помина, не е страшно. Не мора, видите. Видите, подобро ми е некако. Нели треба во училиште да одам? Да, но ти денес нема да одиш, бидејќи те боли. Не е страшно еден ден. Ништо, ева видете, ми помина одма. Седи, Ника. Не, мене ми е подобро. Ајде, ојде во училиште. Тоа нели те болеше? Во креативниот центар Тинтири Минтири неодамна се одржа надпревар за најдобар монолог. На надпреварот се пријавија 72 учесници на возраст од 5 до 18 години. И во оваа епизода ви представуваме еден од победничките монолози, монологот на Димитри Ангеловски. Почитувани, јас дојдов да ви раскажам што ми се случи. Зошто задоцнев. Се разбудив сам дома. Тишина. Мајка ми и татко ми заминаа на патување. Нема да бидат достапни 5 часа. Ми оставиле порака сам да се погрижам за себе. Училишната облека да ја зејам од сушарата. Ја зедов, а таа 2 пати се смајала и беше офарбана со црвени нијанси. Дури и Пикасо може да ми позавиди. Се втурна да најдам што да облечам. Превртев се и го најдов оваа. Ги зедов чевлите, а тие мокри. До нив имаше папучи. Суви. Тргнав на училиште. Видов пекара, бидејќи бев гладен, си купив кифла со крем. Ја зогризав кифлата и однаш слушнам гласови. Циф, мяу, мяу. Кога да погледнам, едно маче бркаше на глувче. Луѓето се скрива мојата папуча. И јас од страв да не ми ја земат кифлата, ја стиснав и вриснав. Паднав. И ете што се случи. Љак, целиот сум со крем. Станав, го погледнав часовникот. Еј, сум тргнал порано. И продолжив без брзање. Кога стигнав до плоштадот, погледнав часовникот на кулата. Сум задоцнил. И тоа 3 часа. Кога сум паднал, часовникот ми застана. Се стрчав кон училиштето. Ретите беа затворени. Почнав да чукам. Силно да тропам. Најсилно што можам. Може би вие сте слушнале? Да викам: отворете, отворете. Слушнав гласови. Какво е ова тропање? Пречи на наставата. Вратата се отвори. Тоа беше класната. Таа ме видела преку прозорецот и потрча да ми отвори. Ме праша: зошто доциш вака дотеран? Јас почна да ја скажам, а таа ме погледна, ме фати за уво и ме донесе кај вас. Ми следува ли, Укар? Акција! Важна информација до сите гледачи. Филмското училиште Тинтири Минтири врши уписи на нови членови. Повеќе информации на веб страната tintirimintiri.mk и телефонскиот број 078 302 161. Тинтири Минтири шоу! Tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri tintiri mintiri Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri шоу! Холивуд се плаши и да деца наши тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра дава гол, а ние го имаме Тинтири Минтири шоу! Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri шоу! Иде и камера исто така. Акција! Секој талент место свое сака. За супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri шоу! Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде, само треба кај нас да си дојде. Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri шоу! Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri, Tintiri Mintiri шоу!
recept